Време за настаните на денот. Останете со нас, почнуваме по рекламите. ИГМ Джумајлија произведува од сите видови на керамички производи по европски стандарди и сертификати за квалитет. Вршиме превоз до купувачот. Купувајте македонски производи, искористете го летниот попуст, изберете квалитет по пониски цени. ИГМ Джумајлија. Добре дојдовте во светот на информатичката технологија. Netcom, единствен сертифициран сервис за компјутери и периферни единици. Во Netcom вршиме продажба и сервис на сите видови компјутери и компјутерски компоненти, лаптоп компјутери, сервери, периферни единици, печатари, мултифункционални печатари, скенери и друго. Netcom компјутери на улица Кочорацин 35. Големите климатски промени изминатиот период направија големи штети на посевите на земјоделците. Досега земјоделците имаа можност да ги осигураат своите посеви само од поплави и град. Најновиот производ што го нудат осигурителните компании на пазарот ќе им овозможи на земјоделците да ги осигураат своите посеви од сите временски неприлики. Позитивната вест е што и владата на Република Македонија дава голема поддршка за овој производ кој е единствен во Македонија. Зашто точно станува збор во продолжение од разговорот. Thank you.
Денес започна асфалтирањето на локалниот пат до излетничкото место Мавровица и археолошкиот локалитет Била Зора. Ова е и завршната фаза од проектот за рурален развој финансиран од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, која опфаќа и локалната патна инфраструктура. Заменик министерот беше на увид на работните активности.
Употребата на син јазик направи голема штета на сточарите не само во Овчеполието и источниот крај, туку во целиот регион. Е дел од изјавата на заменик министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство. Токму од тие причини се којдневно се одржуваат средби со земјоделците и сточарите за одблиску да се запознаат со проблемите и заеднички да изнајдат решение за настанатите несакани ситуации. Денес земјоделците од Овчеполието се сретнаа со заменик министерот и разговараа за сите проблеми кои ги имаат и од областта на земјоделството и од областта на сточарството. Да ја погледнеме изјавата.
Овогодинешното седмо издание на културно-забавната манифестација Штипска пастрамелијада стартуваше со традиционалното пресекување на джиновската пастрамајлија од штипскиот градоначалник Илчо Захариев. На над 40 штандови исто толку гостители во наредните 4 дена со надалеку познатиот и брендиран специјалитет на Штип, штипјани подготвени да ги угостат сите кои ќе дојдат на празникот на пастрамајлијата, виното и добрата песна. Желко Оксимовик, Аца Лукас, домашните звезди Елена Ристевска, Маја Вукичевич, Сонја Тарчуловска, познати штипски музичари и повеќе домашни и странски диџеи. Традиционалната трка на келнери, брзото јадење пастрамајлија се дел од богатата музичко-забавна програма на овогодинешната пастрамајлијада, што ќе трае до недела 28 овој месец. Ќе се покажеме како добри домаќини, затоа што покрај добрата храна која ќе ја понудиме, покрај овој наш традиционален брендиран специјалитет, ќе има многу забава, ќе има изворна музика, ќе настапат 50 музички имиња и групи, од кои 95% се од државата. Сите овие 3 дена ќе имаме една совршена организација и верувам дека на крај од сите што ќе дојдат ќе бидат задоволни. Останете со нас, следува спортот. Ова се дел од настаните од спортот. Одлична игра, лош завршеток. ПСЖ значително подобра од лани. Ѓорчевска во четвртфиналето во Варна. Почнуваме веднаш. На вчерашниот надпревар помеѓу фудбалскиот клуб Овчеполе и фудбалскиот клуб Беласица, кој се одигра на градскиот стадион во Струмица, нашите фудбалери и покрај одличната игра сепак не успеа да ги надиграат фудбалерите на Беласица и надпреварот го завршија со 3:1 во полза на струмичани. Металург е подготвен за стартот на новата европска авантура, во која овој тим конечно стартува директно во групната фаза, откако во предходните години беше принуден да игра квалификации за да биде дел од елитното надпреварување. Пласманот меѓу најдобрите 8 тима во последните 2 сезони е обврска за повторно да се стигне до врвен резултат, почнувајќи од неделниот дуел против Парис Сен-Жермен. Недобрата македонска тенисерка Лина Ѓорчевска се пласираше во четвртфиналето на ИТФ Фјучерсон, вреден 10.000 долари во Варна, Бугарија. Ѓорчевска, која е четврта носителка на турнирот, во второто коло со 6:3, 7:5 славеше против украинката Надија Колб, па сега ќе се соочи со осмата носителка Габриела Талап од Романија. И за крај проследете ја временската прогноза. Денес имаме променливо облачно со сончеви периоди. Попладна облачноста ќе се зголеми и ќе има локални врнежи од дожд. Во вечерните и ноќните часови врнежите ќе се прошират насекаде и ќе интензивираат, а на места ќе бидат и пообилни. Ќе дува слаб умерен ветер од јужен правец. Максималната температура ќе се движи од 19 до 26 степени. Утре ќе преовладува променливо облачно и постудено време со врнежи од дожд, особено предпладне. Ќе дува умерен до засилен северен ветер кој ќе продолжи во сабота со позасилен интензитет. Доколку излегувате, понесете и чадор со себе.
Со временската прогноза ги завршуваме денешните вести. Метеоролозите најавуваат врнежи. Доколку излегувате, понесете чадор со себе. Јас ви благодарам за вниманието. Вие и понатаму останете да следите програмата на телевизија Свет. Пријатно!